Чичко Маестро Джамбаз во светот на децата е насловот на книгата посветена на еден од најстакнатите македонски композитори, диригенти и втемелувачи на македонската популарна и детска музика Александар Джамбазов. Промоцијата беше во неделата во Скопско Дебармало, кај препознатливиот мурал кој што ги воодушеви скопјани, а ние денеска промоција правиме и во утринската програма на македонската телевизија. Бранка Костич-Марковиќ е дел од авторскиот тим на книгата, гостинка во утринската програма. Добро утро, Бранка, добро ни дојдовте. Добро утро, чест ми е секогаш кога можам да гостувам кај вас, особено по ваков еден прекрасен повод. 3 февруари не случајно беше избран како датум за промоцијата. Тоа е роденденот на маестро Джамбазов, во кој што некако влеговме дента со измешани емоции. Се потсетивме колку недостасува, но од друга страна што остави за нас и за генерациите по нас. На почеток мала исправка, тоа беше саботата, но бидејќи е викенд, неважно. Беше убав ден кога луѓето не работат и кога можат да дојдат и да уживаат во тоа што им го подготвивме. Беше 3 февруари, не случајно одбран датум, тоа е роденденот на маестро Джамбазов, односно 2 години после неговото заминување. Ќе имаше 88 години, верувам ентузијаст и витален како и пред да замине од овој свет. Ние сите многу го сакавме и сите луѓе што дојда во саботата беа водени од една иста мисла, односно со една емоција и едно прекрасно сеќавање на безгрижно детство, на убава мелодија, убави песни, на едно време кое што беше на крилјата на слободарството, да кажеме, маестро Джамбазов ја имал таа привилегија или пак ние сме имале таа привилегија тој да ги удира темелите на популарната музика, на детската песна, да учествува во многу градителски процеси за оваа земја, на полето на културата, уметноста. Какви му биле песните, јас мислам дека немаше измешани емоции, велам на сите ни недостасува, но некако бевме весели што можеме, ете си оставил нешто зад себе, секогаш можеме да го чествуваме и да го компензираме тоа негово физичко отсуство. Овие песни остануваат за сите идни генерации, еден паметник на тоа што сме имале и патоказ што треба да имаме, а што за жал немаме во моментов. И насловот не е случаен, и солистите во Златно Славече и хористите во детскиот хор Развигорче го нарекувавте маестро Джамбазов, Чичко Маестро Джамбаз, тој вас златни гавранчиња. Сега она што мене ме интересира е како беше, Бранка, да се расте со една ваква музичка големина? Ние имавме среќата во она време, за разлика од денешниве деца, односно родители, кои што за секоја една училишна активност треба да платат одредена сума за нивните деца, да можат да си ги поттикнуваат талентите, да се унапредуваат во она за што се предодредени, да кажеме. Ние во она време можевме со сопствениот труд да остваруваме успеси, да си го најдеме својот пат, и јас бев еден таков случај. Се сеќавам дека отидов на аудиција, не се сеќавам ни кој беше тогаш, претпоставувам запров или може би лично маестро Джамбазов, и не избра од училиштата кои сме потенцијални солисти за Златно Славече. Потоа вториот круг беше во кај Пионерски дом Карпош, што е Совет за грижа и воспитување на децата. Тие беа носители на фестивалот Златно Славече. Таму исто влегувавме во круг, ни ги делеа песничките од нигде никаде. Јас не сум од музичко семејство. Добив песна да настапам како солист на Златно Славече. Потоа, неизбежно, сите ние кои што сакавме да пееме, а имавме талент, можевме да продолжиме да пееме во детскиот хор Развигорче. Така што јас потоа продолжив под диригентската палка на маестро Запров. Тоа беа години членување во детскиот хор Развигорче, многу златни славеичиња како придружба на тамошните солисти. Па потоа во женскиот младенски хор 25 мај во МКЦ, така што целото детство и младост ми е поврзано со прекрасни мигови на дружба, на пеење, на подготовки во Охрид, зимски подготовки во Маврово, патувања низ светот, затоа што тој хор не пееше само на Златно Славече, туку настапувавме секаде низ светот. За Чичко Маестро Джамбаз,
деца како деца, за нас се сите чичковци, никој од нас не знаеше што значи тоа маестро, возрастните го вика маестро, па ние си мислевме дека му е тоа дел од името или некаков, не знам, прекар, па го викавме Чичко маестро Џамбаз. А тој таков маркантен и вистина кога ќе го видевте меѓу другите луѓе, не е секојдневен човек. Не е само што беше висок, туку карактеристичен лик, секогаш со неговите гримаси би рекла, кога ќе слушне некој фалш, имаше апсолутен слух и ние моравме да бидеме блиску до совршеност, за да можеме да ги задоволиме неговите барања во изведбата. Тоа не беше воопшто можно, бидејќи јас го паметам и после, имав привилегија низ годините, кога веќе почнав професионално да се занимавам со музика, станавме членови и јас во Сојузот на композиторите на Македонија. Седевме заедно на концерти, тој секогаш, мислам дека музичарите имаат трема кога седи тој во публиката, ги ловеше сите фалшови, бидејќи имаше инстанчен не само слух, туку и музички слух, односно преференции кои што беа секогаш на вистинската линија. Значи јас го паметам како некој човек кој што беше авторитет, со кој што беше чест да се соработува, да се стои покрај него и да се пее. И колкава е привилегијата и одговорноста од друга страна години подоцна вие да сте дел од авторскиот тим кој ќе напише книга за него. Марко Коловски ќе го споменеме и поздравиме нашиот колега од Македонското радио, тој ги правеше нотографиите, вие текстот. Главниот виновник е практично мојот колега, почитуван музиколог Марко Коловски, кој што јас не знаев дека тие пред 10 години со маестро Џамбазов седеле, односно маестрото сам ја покренал оваа приказна со тоа што му рекол на Марко Коловски дека има избор на детски песни, недобројно му е детското творештво. Овде има само 52 и ние како авторски тим вклучивме уште една, бидејќи сметавме дека и маестрото би се радувал дека Градот убав или Песна за Скопје ќе биде дел од оваа книга, зашто тој не ја вброил, можно е дека не стигнал, можно е дека би сакал и други песнички да бидат вклучени, но тој му дал на Марко Коловски задача да ги нотографира во компјутер. И така остана тоа творештво, што се случило не знам до крај, но за време на животот не е издадена таа збирка песнички, така што мене ми се јави колегата Марко Коловски да ми понуди дали би сакала јас да го напишам текстот за оваа книга, односно заедно да уредиме книгата. Тој ги имаше нотографиите, музичката редакција направи Младен Марковиќ, тука имаме и уште една ваша колешка, Весна Маљановска рецензент и Валентина Велковска Трајановска, без чија препорака оваа книга немаше да биде поддржана од Министерството за култура. Но прочитав на социјалните мрежи дента на промоцијата, никогаш не сте имале поголема трема од јавен настап. Знаете зошто? Не толку од самиот нас. Вистина голема возбуда, не е тоа трема ниту страв, туку голема возбуда, дојда многу луѓе. Значи немавме ние посебни покани, да кажеме медиумите беа информирани. Јас имав ставено на Facebook, колегата Марко Коловски речиси без никаков маркетинг, ете што значи името на Александар Џамбазов, да се собереме сите, особено што неговиот син беше водител и организатор заедно со општина Центар, таму се откри мурал со неговиот лик, практично имаше уште една убава работа што се случи на овој настан, а имав трема од почит кон маестрото. Да. Ние имавме 2 седмици проба, се собравме поранешни солисти и хористи на детскиот хор Развигорче со маестро Џамбазов, само јас сум музичар. Мислам дека само јас бев музичар, меѓу нив сите други се успешни во бизнисот, лекарки, учителки, во состава, значи тоа бевме над 40, ајде да не претерам, можеби имаше и 30 годишни, возрастни луѓе. Нам ни беше после толку години вистинска трема дека ќе имаме јавен настап, особено што ја имав честа да пеам за сите деца соло. Мене неголемата трема ми беше, односно на крајот се да помине и јас да можам пред микрофонот да запеам, да се сетам на таа универзална сала, на тие прекрасни мигови и мислам најлошиот момент од промоцијата беше мојата изведба солистичка, затоа што тука се почувствува целата дрема. Почнува в понеделник реконструкцијата на универзална, јас се надевам дека ќе ја имаме наскоро и дека и нашите деца ќе можат да го почувствуваат тоа што ние го чувствуваме кога доаѓавме на Златна Славиќа како деца. Прв пат ја гледам книгата, 5 минути пред почетокот на разговорот ја отворив и првото нешто што го помислив е па би сакала мојот син по музичко да учи од книгава.
Во право сте, и јас би сакала, бидејќи ова е одлично дидактичко средство за наставници, професори, за родители кои што имаат музичка писменост, па дури и тие што не се описменети музички, ќе можат на крајот ги има сите стихови од сите песнички, а тоа се прекрасни автори, од основачот, коосновачот заедно со маестро Џамбазов, прекрасниот уредник на детската редакција овде, сега веќе починат Васил Пујовски, Бошко Смаќевски, Глигор Поповски, Бистрица Миркуловска, значи на сите поети и писатели што можете да помислите пишувале за децата на најсериозен начин. Пеат за домашните миленичиња, пеат за сонцето, за колку си ја сакаат татковината, учителките, родителите, бабите, дедовците, се она што децата треба да го сакаат и да пеат за слободата. Тоа. И да се надоврзам, ова ми е последното прашање. Ако ние раставме со тие песни, денешните деца растат со песни кои што ниту ја даваат вистинската порака, ниту примерот кој треба да го следат младите генерации. Како детската музика поголемиот Џамбазов? Да. И јас не велам дека треба да застане времето и треба да останеме само на композиција од маестро Џамбазов и од другите композитори од тоа време. Меѓутоа ова е одлична појдовна основа, примерот како треба да се твори за деца. Едноставни мелодии и книгата е едноставна. Ние поедноставивме, тука се впишани мелодиите и хармонски само шифрирани се акордите, така што секој може да отсвири на гитара, на пијано, да си направи свој аранжман, како треба една мелодија да се движи, каква треба да биде хармонската прогресија, какви треба да бидат стапките, стиховите, логични. Во таа смисла, инаку не велам јас дека децата не треба да пеат и за мобилни телефони, но има и тоа како треба да се направи. Треба да се пее за современи теми, меѓутоа да се почитуваат основните музички правила, како една песна во стихови треба да се постави за детето да има правилен раст и развој, а не потоа децата да ги носиме на дефектолози, на логопеди, да им ги исправаме девијантните појави кои што се денес страотна е сликата и процентите се страотни, колку проблеми имаат психолошки децата и од секаков вид. Јас длабоко сум убедена дека со музика може многу работи да се превенираат, може да им се разубави детството, може да се поттикнат и тие самите да создаваат мелодии. И коригирајте ме ако грешам, еве кога ги гледам насловиве на песните, секоја од нив мене ме потсетува на современа тематика, ова се сепак теми кои што се секојдневни по толку години од кога се напишани. Па мачињата и денес крадат риба, бабите секогаш ги чуваат, мислам многу често ги чуваат, децата ги прекоруваат за исти работи, децата се уште гледаат свој пример во своите учителки, се уште гулабите летаат, сонцето свети, само што ние загадена околината, па не можеме да ги видиме природните убавини, но еве со вакви песни може да се афирмираат и да им се сврти погледот на децата на вистински убави нешта. Да се надеваме дека градот убав пак ќе никне. Да се надевам. Искрено споминавте универзална сала и јас едва ја чекам. Многу ми е драга таа сала и ни недостасува на градот. Да бидам искрена, јас ќе навивам таа да го носи името токму на Александар Џамбазов, бидејќи тој не е само втемелувачот на македонската детска песна, туку и на популарната песна. Заедно, секако имал претходник, Шпато, тој, немам ништо против некој од нив да е токму името кое што ќе блесне на универзалната сала. Се надевам дека тоа надлежните ќе го имаат во вид и ќе се консултираат ако ништо друго, што кои луѓе се нашите столбови. Благодарам, Бранка, за гостувањето во утринската програма. Се надевам набрзо со уште една убава тема ќе ве видиме овде. Ви благодарам многу.